Изборите и влошената политичка состојба ги закучиле реформите на институциите. Сега со забрзано темпо ќе се фаќа чекор со европските нормативи. Премиерот Емил Димитриев денеска го најави акцискиот план преку кој ќе се реализираат неколку стотици реформи, пред се во администрацијата, безбедносниот сектор, меѓучовечките односи и медиуми. Планот е прилично обемен, над неколку стотици мерки произлегуваат од овој план. Задира во речиси сите области од аспект на областта на правосудството, јавна администрација, безбедносниот сектор, медиумите, меѓуетнички односи и така натаму. Значи, еден голем сет на реформи кои што се исправени пред нас. Меѓутоа, јас сум убеден дека со едно силен ангажман од страна на владата и на сите задолжени за реализација на овие реформи, ќе го завршиме процесот. Во наредниот период ќе има засилена комуникација со сите институции со цел да се забрза реализацијата на итни реформски приоритети. Денеска ја повика и опозицијата да се вклучи во процесот со корисни предлози. Еден дел може ќе бидат разгледани на владино ниво, понатака трет дел ќе одат и во собрание кои што ќе бидат преточени преку законски решенија, дали се со или без двотретинско мнозинство, и еден дел е оставен за дополнителен диалог помеѓу политичките партии, значи се бара разговор и решенија на политичко ниво. Тоа покажува дека има доволен простор за вклучување на опозицијата во овој процес на носење на реформи, и нас ни биде драго да имаме квалитетни предлози и од таа страна. Сосетот на реформи кои со сите инволвирани страни може без никакви пречки да се реализира. Димитриев смета драстично ќе се подобри и функционирањето на институциите и очекува процесот успешно да се заврши како што се бара, и истиот ќе го олесни патот кон Европската унија и НАТО.